СДСМ и пријателите се исплашени од рејтингот на ВМРО-ДПМНЕ и затоа партијата и тој биле изложени на притисоци и судски одлуки кои немаат основа, алудирајќи на неправосилна одлука на Скопскиот суд за одземање на партиската зграда на партијата. Они немаат доказ. Они имаат само муабети од ходници. Со што доказ? Зошто, еве, како може оваа зграда да е на нелегален начин, а оваа која што е изградила оваа зграда е легална? Без оглед изјави денес лидерот на ВМРО-ДПМНЕ Христијан Мицковски, партијата секој ден е се поблиску до нови избори. Да, ценам дека сме поблиску, секој ден сме се поблиску. Ќе има и понатаму активности, ќе повторам, не очекувам дека веќе на 19-ти тие ќе се вразумат, ќе бидат нови луѓе и ќе речат, еве, од денеска сега навистина беше Христијан и ВМРО во право и ние ќе се повлечеме, ќе организираме избори. Ја реков дека не верувам во инстант успеси или инстант решенија, ова ќе биде процес кој што ќе трае и ние сме подготвени до крај да го водиме тој процес. Сепак, изјави Мицковски, клучни причини за заминување на сегашната власт се намалениот извоз наспроти се поголемиот увоз, како и најмалиот раст на бруто домашниот производ во однос на сите држави околу нас.